Пожарот кој што веќе четврти ден е активен во аторот на село Селце, Тетовско на Шар планина. Денес се обидуваме со два полициски хеликоптери да го ставиме под контрола. Воедно од земја помагат неколку ренџерски тимови на ренџери од националниот парк Шар планина, како и неколку тима на територијалната противпожарна единица од Тетово. За жал, како што може да се види, се работи за терен кој што е исклучително тежок, многу стрмен и многу густ, со трња, грмушки, дрвја и други растенија. Но се надевам дека платневот ќе го ставиме под контрола. Процека е дека во овој момент не се загрозени куќите од селото, затоа што и покрај густата чад пожарот сепак не е толку опасен, бидејќи горат лисија кои што се натрупани долу на земјата. Самите дрва, поголемиот дел од нив, не се оштетуват и не горат. За жал, ер тракторите на Дирекцијата за заштита и спасување не се во функција поради недостиг на пилоти и не можеме да сметаме на нивна поддршка. Оставени сме да се подпреме на полициските хеликоптери и во некоја крајно сложена ситуација на располагање имаме и армиски хеликоптер.